ВМРО ДПМН нема да учествува во работната група што ја формира Министерството за правда за подготовка на амандмани за уставни измени. Председателот Мицковски уште еднаш го потврди цврстиот став дека опозицијата не го прифаќа ниту повикот од вице-премиерот Маричек и нема да биде дел од комисијата за подготовка на амандмани. Сепак Мицковски потсети дека хрватскиот модел досега е споменуван како добар пример и од меѓународните представници во земјава, како и од министерот за надворешни работи, но сега откако опозицијата го прифаќа, владата ретерира и се враќа чекор наназад. Велат хрватскиот е добар модел. Ние велиме во ред го прифаќаме. Бегаат повторно чекор наназад. Ова не е детска гранинка. Ова не е список на желби на неспособни криминални политичари. Или сте сериозни, имате план и визија како да ја водите Македонија, ако не, еве, уште малку останете таму тоа што имате да покрадете, само да знаете дека за тоа ќе одговарате наскоро денеска и бришете таму да не ве гледа нити народот, нити било кој, затоа што не сте способни, не знаете како. И алтернатива нема да учествува во работната група. Оттаму вела дека не може да се формира група, а се уште нема политички консензус помеѓу партиите. За нив спорна е корупцијата во судството и во владата, а особено акцент става на застарувањето на судските предмети со политичка корупција. Алтернатива нема да учествува во таквата група. За нас не може да има работни групи за составување или подготовка на уставните измени без да има претходно политички консензус помеѓу политичките партии за поддршка на тие измени, преку кои треба да се отвори патот за интеграција на земјата во Европската Унија. Ниту Демократскиот сојуз нема да учествува во групата на Министерството за правда, оттаму вела дека додека Бугарија го негира македонскиот народ како и автентичноста на македонскиот јазик, Македонија не треба да почнува постапка за промена на уставот. Министерството за правда испрати допис за да ги покани политичките чинители да испратат свои представници. Од кабинетот на претседателот Пендаровски веќе информираа дека ќе го делегираат професорот Александр Спасов, а и партиите од владината коалиција ги разгледуваат опциите кои од своите редови ќе го назначат да биде дел од работниот тим. Рокот истекува во понеделник.